Нема да дозволим Обштина Боговиње да ни го земи последниот изворот кој нашето село се снабдува со вода за пиење, реагираат мештаните од село Јеловјане. Според нив, локалната власт има изработено проект за нов водоводен систем, кој ќе користи водата од нивниот единствен извор за потребите на селаните од Палчишти и од другите населени места. Доколку се реализира проектот, Јеловјане ќе остане без капка вода за пиење, ќе бидеме жедни покрај планина, единствен спас ќе биде селитба на народот, велат од местната заедница. Селење на народ. Стока не може да чува, нема вода, пасиштата суви, друго нема, само селитба тука. Со жив штит нема да дозволиме да град да ни ја земат последната капка вода, за да ни остане душата, да ја напиеме душата, а не да останеме жедни. Жителите велат дека досега од нивниот татар се одземени над 10 извори, а последниот извор според нив, на место за пиење, ќе се користи за бизнис. Да Палчишта да прават таму некоја фабрика за вода над Камењане за препродажба. Иначе пукаат цевки за Палчишта. Таа комисија се форми, Обштинска, Републичка, да види колку литра во секунда иде за Палчишта вода, пукаат цевки по брдо таму, дајте ни изворите. Од таа вода што ни е земена, дел Камењане, 13 извора Палчишта и последниот извор сака. Сега нема три којни во Јеловјане, 30 крави и 20 овци нема во Јеловјане. Затоа што планината нема вода. Градоначалникот на Обштина Боговиње Хазби Дризи ги отфрли обвинувањата на жителите од Јеловјане. Во телефонски разговор изјави дека водата од изворите не се во приватна собственост на село Јеловјане. Локалната власт поред него со реализирањето на проектот сака со вода за пиење подеднакво да ги снабди сите жители од Обштина Боговиње.